Митингот на коалицијата што ја предводи СДСМ, што се одржа на плоштадот Ангел Винички, собра голем број партиски членови, симпатизери и граѓани, кои дојдоа да слушнат што им нудат кандидатите за градоначалник и за советници на општина Виница. Беше критикувано досегашното работење на локалната власт, која на граѓаните им оставила неизградени и раскопани улици, недостиг на чиста вода за пиење и напуштени домови од страна на младите кои заминале во странство. Според кандидатот за градоначалник Ивица Димитров, време е да се реализираат вистинските проекти што треба да донесат подобар живот за сите. Изградба на покриен градски пазар ќе се гради на местото на постојниот пазар, со што ќе се надмине хаосот што владее во продажбата на земјоделски и прехрамбени производи. Друг клучен капитален проект што новата локална власт ќе го реализира е изградба на акумулација брана на река Сушица, со што ќе се овозможи наводнување на дополнителни 400 хектари обработливо земјиште, а воедно ќе обезбеди и заштита од поплави во периоди на обилни врнежи. Новата локална власт во наредниот период ќе изгради булевар на влезот во Виница од Горица до бензинската пумпа на Макпетрол. Со изградбата на булеварот ќе се решат проблемите во возилата, пешаците и атмосферската вода, која и денес видовме дека ја имаше. Димитров вети намалување на цената на водата, на ѓубрарината и на другите комунални давачки до 30%, како и обезбедување бунари за водоснабдување во сите населени места во општината и замена на постојната водоводна инсталација. Пред граѓаните на Виница зборуваше и носителот на листата за советници Митко Илиевски, кој го критикуваше работењето на досегашната власт. 8 години имавме локална власт која што сакаше само да се шета по светот, а не да ги решава проблемите на граѓаните. За 8 години, почитувани граѓани, долгот на општината достигна висина до фантастични 2 милиона евра. Е, ова расипништво мора да престане. Мора да им кажеме доста, да не дозволиме нашата општина да ја вратат пред нашата ера. Почитувани граѓани, овие луѓе зад мене и јас, заедно со идниот градоначалник на Виница, Ивица Димитров, ви нудиме нова локална власт. Локална власт која што ќе се грижи за потребите на сите граѓани. На митингот во Виница зборуваше и лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој потенцираше дека проектите што се нудат во предизборната програма на кандидатот за градоначалник Ивица Димитров ја имаат неговата целосна поддршка. При тоа истакна дека со нивната реализација, општината, па и регионот, ќе станат достоинствено место за живеење.